Тоа што вие сега во оваа прекрасна темна шума ги слушате овие звуци на жабокречање, тоа е знак за нашата конспиративност во оваа акција, која што уствари сега во овој период историски за нашата млада држава треба да ги потврде фактички сите значенија и нашиот висок публицитет и високата позиција на нашата млада држава и нејзината армија, што се однесува до меѓународната, до светската и европската јавност. Вие, као што знаете и самите, ние набавихме од Украина, набавихме неколку од оние што се хеликоптерите, што ги викаат летичните тенкови. Меѓу другото, овие денови направивме и уплата на ниско пузечите, оние најниско пузечите подморници, што се, знаете, због лошиот водосток у нашата држава. Меѓу другото, собравме и 25 капачиња сок, така да од украинската држава ќе бидеме изненадени со нешто гратис, што ќе биде вака во овој момент сега донесено тука и ние ни самите не можеме да претпоставиме што би било тоа изненадување од нашата пријателска Украина за нашата млада држава и нејзината армија. Осеќам дека нешто се придвижава. Е, ало! Што е ова, бе? Чекај, бе, ало, грешка тука, ало! Чекај, грешка. Гаси камера. Бе, гаси камера, ко ти викам. Кажи му на Бане, тоа не смее да иде ова тука, сечите таму. Вечер за вести, јасно? Чекај, бе, ало, грешка тука, ало! Од кај знам ја, јас сум шофер, курац. Ај таму иди, разберите се, Кери, Мери, Љупче, идите прашајте. Ја тука оваа тура ја возам секоја неделя по клубови, по наваму натаму. Спијам као куче по патишта, кеви, ба. Мајсторе. Што е, бе, па ти? Кај е робата за мене? Каква роба, бе? Слушај, немој да се правиш многу интелигентен. Роба, бела роба, еден контингент, секоја недела јас сум со трговија таму. Слушај, што да ви правам кога не се договарате кој што треба? Донесов ја роба и ја растури овие, дојда, почнаа наваму натаму. Што? Како бе растури, немој да се измотаваш, муштери чекаат, од 10 се на работа. Батка, а да поработиш сам ти вечер најубаво. Знаеш дека не сум се сетил мајката. Ќе го дигнам малку цената. К15!